Импровизирана направа сместена во корпа за смет го стресе Њујорк. Силна експлозија одекна во еден од најмодерните квартови на Менхетен, Челси, популарен по ноќниот живот и преполните барови. 29 луѓе се повредени. Градот што никогаш не спие за многумина ги врати спомените од 11 септемвриските напади, само 6 дена по одбележувањето на 15 годишнината. Слушнав силна експлозија, беше многу моќна и само се гледаше густ облак чат на средината на улицата. Се наоколу се тресеше. Луѓето само трчаа и трчаа. Единствено можеше да се чујат прашањата дали си добро. Беше страшно. Многумина стравуваме дали е прашање на време кога ќе се случи терористички напад. Полицијата трага по евентуални нови поставени експлозивни направи. На друга локација близу експлозијата пронајден е сомнителен пакет, експрес лонец со лепливи трака, жици и мобилен телефон оставени на тротуар. Нема потврда дали се работи за експлозивна направа која според описот е речиси идентична со она која пред 3 години на маратонот во Бостон уби тројца, рани 200 луѓе. Немаме докази дека терористички акт е причина за овој инцидент. Не постои никаква специфична или кредибилна закана против градот Њујорк од која било терористичка организација. Сепак во прашање е намерна експлозија. 24-ица се пренесени во околните болници, во најголем дел со исеченици и гремнатини од стакла и метал. Само кај едно лице се констатирани потешки повреди. Властите се уште утврдуваат и дали експлозијата во Њујорк има поврзаност со вчерашната во Њу-Џерси, кога направа исто така вметната во корпа за смете експлодира на хуманитарна трка на која имаше 3000 луѓе. Во морето од информации, дел од агенциите пишуваат дека Доналд Трамп јавно ја објавил њујоршката бомба уште пред да дознаат медиумите. Морам да ви кажам дека пред да се симнам од авионот во Њујорк експлодира бомба. Никој не знае што се случува, но момци, да бидеме свесни, живееме во тешки времиња. Експлозиите се случуваат два дена пред почетокот на Генералното собрание на Обединетите нации во Њујорк.